Ние македонците немаме пирамиди и свинги. Нашата татковина не е украсена со палати на материјални паметници, но има нешто што нито вековите, нито природните стихи, нито демонската рака на насилниците не може да го разрушат. Таа нескршлива сила е изразена во единствениот паметник, народната песна. Најценетото богатство што ни останува од минатото на македонецот, сочувано до ден денес. Пренесувањето на фолклорот и запознавање на тој начин со нашата традиција, веќе долги години успешно го прави Асоциацијата за фолклор Плетенка. И овој викенд, тие го одржаа својот традиционален годишен концерт, на кој учество зеда сите групи при таа асоциација. Кај е тешко, да, може би е тешко, но за нас представува задоволство и бидејќи во континуитет тоа работено. Значи, овој концерт вечерва што ќе гледаме е олицетворение на една подолго трајна работа. Значи, нашата работна година почнува во септември, завршува во јуни. Значи, така сме поставени спрема учебната година на децата. Така да цела година се спремавме, па тоа што спремавме цела година, вечерва гледачите ќе имаат можност да проследат сето тоа што ние го сработивме и да кажат да добро сме сработили или не. Што за вас? Морам да ве запрашам, значи представува фолклорот како сепак еден елемент за зачувување на македонскиот идентитет? Па, добро, ќе го сватам прашањето први лично кон мене, потоа кон Асоциацијата за фолклор Плетенка. За мен веќе 25 години сум во фолклорот, заедно со фолклорот, живеам, фамилијата ми живее со фолклорот. Ми е во крвта, ми е во вените, значи во срцето, значи можат и гледачите претпостават што представува за мене фолклорот. Така да од себе се лишил во животот, само малце тешко од фолклорот покрај семејството. Додека од страна на Асоциацијата за фолклор Плетенка тежнееме на младите генерации што повеќе и што поблиску да го донесеме фолклорот како еден од елементите кои што значат нешто за нашата култура, за нашиот народ, за нашата традиција, значи за нашето минато, затоа што минатото не можеме да го избришиме. Тоа дел од нас, течен из нас и треба да го запазиме такво какво што е изворно. Оваа година програмата беше збогатена со настапот на гостите пред се пријатели на Асоциацијата за фолклор Плетенка, помеѓу кои Кице Стефановски, оркестарот Алтернатор и оркестарот Магма Бенд. Уште една вечер помина во знакот на негувањето и пренесувањето на македонскиот фолклор, кој е еден од најсилните елементи за нашето постоење.